Кандидатите за пратеници во шестата изборна единица од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, синоќа имаа средби со неколку здруженија во Тетово. На овие средби во рамки на кампањата за предвремените парламентарни избори, тие, како што велат, ја продолжуваат соработката со истите и воедно разговараат за решавање на нивните проблеми. Посети имавме во фудбалскиот клуб Љуботен, стариот, најстариот клуб во Република Македонија од 1919 година. Треба да санираме некои состојби таму и веќе ќе превземеме некои активности. Пред малку завршивме со здравствените работници. Задоволни се од многобројните реформи кои се донесени, од градбата на клиничкиот центар, на дијагностичкиот центар, опременоста на новата болница, намалување на лековите и се што е во интерес на здравјето на нашите пациенти, на нашите доктори, за да имаме подобар здравствен систем. Реформите ги прифаќаат одлично. Знаеме дека ни треба здрава нација, а здрава нација се оформува само со донесување на закони, заштита на населението и секако превентива. Имаме средба со Здружението на Хрвати, ние имаме долгогодишна соработка со нив и нивната поддршка секогаш ни е добре дојдена и взаемна, секако дека соработуваме и со други здруженија кои ќе ги посетиме во наредниот период. Имаме средба со планинарскиот клуб Љуботен, исто така и со нив имаме голема соработка, поддршка, секогаш кога можеме преку советниците во локална самоуправа изнесуваме средства за нивно тековно работење. Нивните активности продолжуваат и денеска, како што најавија ќе се потрудат да остварат средби и разговори со сите граѓани.